Штип ја доби првата катна гаража. На овој начин ќе се реши проблемот со паркинг просторот во центарот на градот. Гаражата, која е на две нивоа, е лоцирана до Домот на култура и ќе обезбеди 55 паркинг позиции. Станува збор за едно сообраќајно решение со кое што се дуплираа паркинг позициите и веќе на оваа површина имаме корисни 55 паркинг места. Веќе е во функција. Повеќе од 10 милиони денари од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните, беа издвоени за да се уреди на ваков начин оваа површина. Дополнително во централното градско подречје ќе се градат уште две катни гаражи. Со ова ќе се овозможи и улицата Ванчо Прке, една од главните сообраќајни артерии во градот, да прерасне во пешачка зона. Се предвидува да се започне со уредување на улицата Ванчо Прке да прерасне во пешачка зона, но претходно сакаме да ги направиме овие паркинг позиции за да практично го искористиме тој потек за можност за пешаците. Со катните гаражи ќе се обезбедат 110 паркинг места, а за нивна изградба од буџетот на градот ќе бидат издвоени над 22 милиони денари.